Представници на медиумите, колеги советници, представници од службите, за жал градоначалничката денеска не е присутна на оваа воредна седница, за која што беше поднесена иницијатива за една сериозна тема во која што верувам дека секој од советниците, секој член на Советот на градот Скопје би имал определени забелешки и определени добри мерки како да се надмине целата ситуација. За жал, морам да констатирам дека ситуацијата за која сите бевме сведоци кој што се случуваше викендот и продолжи со определени настани да се случува и оваа недела на улиците на градот Скопје, е трета поред ситуација која што му се случува на градот Скопје за прв пат во својата историја. Сведоци бевме сите, свесни сме што претходно за прв пат во историјата на градот Скопје му се случи како ситуации поврзани со сметките со буџетските сметки на градот Скопје и со јавното сообраќајно претпријатие. Јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје за прв пат во својата историја престана да ја извршува функцијата за која што е основано од страна на Советот на градот Скопје, всушност престана на некој начин да ја извршува јавната функција која што е многу битна во овој период и престана да ги сервисира услугите на граѓаните поради проблеми, односно причини за кои што ние како членови на Советот на градот Скопје, избрани од страна на граѓаните, имаме право, имаме обврска и имаме одговорност да побараме определени одговори, да ги дознаеме причината или причините кои што довеле до ваквата ситуација во јавното претпријатие, дотолку повеќе што како орган на градот Скопје, како законодавен орган на градот Скопје, имаме право, обврска и одговорност да учествуваме во изнаоѓањето на решенија за справување со ситуацијата која што бевме сведоци изминативе денови што се случува со јавното претпријатие Комунална хигиена, доколку знаеме и доколку можеме. Одговорност е на сите нас да активно учествуваме како членови на Советот на градот Скопје во изнаоѓање на решенија за ситуацијата во јавното претпријатие Комунална хигиена и во сите останати други јавни претпријатија. Јавното претпријатие Комунална хигиена е основано од градот Скопје уште далечната 1944 година на првото Народно-ослободителен совет на градот Скопје како оделение во рамките на градот Скопје. 79 години ова јавно претпријатие континуирано ги сервисира обврските кон граѓаните и обврските за кои што е основано и својата јавна дејност. За денеска на 13 јули 2023 година да збориме дека прв пат преходниот викенд ова јавно претпријатие кое што 79 години функционира во градот Скопје за прв пат прекина да сервисира јавни услуги. Наше е да побараме одговори, да ги најдеме причините зошто дошло до таквата ситуација и активно да учествуваме во изнаоѓањето на проблемите, во изнаоѓањето на решенијата за овие проблеми. Сакам да направам една кратка хронологија на настаните и да истакнам свој личен став на оваа говорница и видување во однос на случувањата и последиците кои што се со овие случувања. Во петокот, кон саботата навечер, веќе започнуваат определени блокади на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје и попречувања кои кулминираат во неделата по објавувањето на слики, видеа од тоа во каква состојба се наоѓаат контењерите во градот Скопје и во општините во градот Скопје, кои што тоа јавно претпријатие треба да ја изврши својата функција и улога за која што е основано. Разликата од почетокот на настаните и на ситуацијата до кулминацијата се некои 24 часа, можеби и нешто повеќе, 24 часа период во кој раководството на градот Скопје, во овој случај градоначалникот на градот Скопје, има и обврска и одговорност да ги отстрани сите причини кои што довеле до таквата ситуација и активно да се вклучи во решавањето на проблемот на јавното претпријатие. Кризниот штаб, кој што беше свикан во неделата кога кулминираше ситуацијата, особено по
моментот кога Facebook хероите почнаа да спроведуваат својата PR кампања со 4-5 камбиончиња, да не се разбереме погрешно, секоја чест за сите оние кои што самите излегоа и пробаа на определен начин да исчистат дел, но свесни сме сите дека со по едно или две камиончиња во општина може да се исчисти само дел од определена урбана заедница, мало или местна заедница, дотолку повеќе што за цело чистење на градот Скопје се потребни многу повеќе време и поголема логистика, но што е тука е кризниот штаб требаше и мораше да биде свикан во саботата, заедно со сите јавни предпријатија, представници на јавни предпријатија, дури и со нас како советници во Советот на градот Скопје, бидејќи имаме и комисија која што е надлежна од делот на комуналните дејности. Исто како што требаше, координативното тело за состанок на градоначалниците од Скопскиот плански регион, односно од општините кои што ги користат услугите на јавното предпријатие Дрисла, да бидат свикани од страна на градоначалникот на градот Скопје како градоначалник на најголемата единица на локална самоуправа која што ги обединува општините во градот Скопје и заедно на таа седница и со нас советниците, било од која советничка група да доаѓаат и да припаѓаат, можеше брзо и ефикасно да се реагира и да се најде решение на проблемите, бидејќи на таков начин институциите и градот Скопје се поефикасни и поефективни и се соочуваат со вакви проблеми во кои што можат поефикасно и полесно да ги решат. Спротивно на тоа, доколку имаше навремено свикување на кризниот штаб и на тоа координативно тело на скопските градоначалници заедно со советниците во градот Скопје, проблемот кој што настана во јавното предпријатие Комунална хигиена Скопје имаше шанса да биде решен во саботата и непотребно дозволивме граѓаните да бидат гневни и лути за ситуации за кои што ние како совет, како орган и градоначалникот, другиот орган, извршната власт во градот Скопје, за ситуации кои што можеле да се спречат, а не се спречиле. И сега граѓаните со право се гневни, бидејќи на крајот од денот све се сведува дека мора да дојде до определена медиумска фама, бидејќи очигледно е дека медиумската фама во Македонија ја движи политиката и општествените случувања. И тоа не е фер така да се постапува према граѓаните на градот Скопје. Поднесувањето на оваа иницијатива е уште една потврда дека дел од советниците кои ја поддржаа, но и добар дел кои што не ја поддржаа се тука присутни, а чувствуваат одговорност дека треба да бидат дел од решавањето на проблемот на ситуациите во градот Скопје и во јавните предпријатија, во овој случај јавното предпријатие Комунална хигиена Скопје, да дадат определени предлог мерки, добри предлог мерки, издржани за понатаму како совет да донесеме определени заклучоци и активно да се вклучиме во разрешувањето на проблемот. Сум го говорил и тоа и на претходни седници, дека конечно мораме да функционираме како органи на градот Скопје, не индивидуално, цело време тоа го напоменувам, туку како орган, совет на градот Скопје и орган градоначалник на град Скопје, бидејќи секој од нас има определени предлог мерки кои што бараат конструктивност од сите, но меѓутоа секогаш кога некој ќе проба да биде конструктивен, често и најчесто советите не се слушаат и потоа се доведуваме во ситуации во кои што комуницираме и преходно сум кажал преку медиумите, но меѓутоа до ситуации во кои што сме можеле да решиме определен проблем, но меѓутоа не сме го решиле на време и потоа ситуациите кулминираат. За жал, со оглед на ситуацијата во која што се наоѓаме, наречиси половина од мандатот на новата градска администрација, искрено и не верувам дека до таква состојба на комуникација формална помеѓу Советот на градот Скопје и градоначалникот може да дојде, бидејќи гледаме дека не се присуствува ниту на седници, не се одговараат ниту советнички прашања. Секој наш совет кој што сме го дале е веднаш отфрлен и иако би бил среќен доколку до крајот на мандатот за кој што сме избрани и ние како членови на совет и градоначалникот би дошла до таква формална комуникација помеѓу органите на градот Скопје. Скопје ова дефинитивно не го заслужува, ниту граѓаните, ниту членовите на совет, ниту службите вработени во градот Скопје, ниту јавните предпријатија, а најмалку од све што може да направат и градоначалникот на градот Скопје
но и мнозинството во градот Скопје предводено од ВМРО ДПМНЕ да излезат јавно и да им се извинат на граѓаните, бидејќи свесно дозволија и дозволивте да се случат вакви ситуации во градот Скопје. Општина Ѓорче Петров, Карпош, Центар, Кисела вода, Аеродром, Бутел, Чаир, Газибаба, Сарај и Шуто Ризари имаат обврска и одговорност да потпишат договори за соработка со јавното претпријатие Дрисла заради остварување на јавниот интерес. Од една страна, општините Кисела вода и Аеродром имаат истечени, односно необновени договори со јавното претпријатие Дрисла, иако деловната соработка континуирано тече со издавање на определени фактури и платни налози кон општините, а од друга страна, однесувањето на надлежните во јавното претпријатие Дрисла, кој не дозволија влез на неколкуте камиончиња за да го истовараат веќе собраниот смет, е недозволива исто така како што е недозволиво постапувањето и истурањето смет на јавна површина. Гордан, истече времето, благодарам. Само предлог да ги прочитам и завршувам. Ова, по мене, во нормална и здрава држава не треба да се случува и ми дава за право да кажам дека ова представува однапред смислено сценарио. Само на кратко, ќе искористам можноста од говорницата на Советот на градот Скопје да предложам неколку краткорочни мерки, но и долгорочни мерки за справување со состојбата предизвикана од хаосот во јавното претпријатие Комунална и хигиена. Редовно чистење и миење на сите улици и сообраќајници во градот Скопје. Дезинфекција и дезинсекција на сите места каде што се наоѓаат контејнерите и во нивната блиска околина. Дезинфекција, дезинсекција и редовно одржување на контејнерите, итна набавка на 5 нови камиони и механизација за собирање на смет и отпад, итна набавка на нови 5 модерни еколошки чистачи на улици и сообраќајници. Ќе ја искористам и оваа прилика да ги повикам сите државни надлежни институции детално и до крај да ги испитаат сите наводи во кои се наведени во поднесените кривични пријави и во кривичните пријави кои доправа ќе се поднесуваат, детална проверка на договорите за вработување на вработените за кои има сомнеш дека не се појавуваат на работа и остваруваат право на плата, одговорност за сите кои директно или индиректно учествувале во креирањето на ваквите состојби во јавното претпријатие Комунална хигиена, проверка на состојбите со договорите за вработување и во останатите јавни претпријатија во соработка со надлежните државни институции, ревизија на работата на членовите на управниот одбор и надзорниот одбор на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје, а во врска со членот 36 став 1.6 од Законот за локална самоуправа, формирање, односно ревизија на работата и формирање на работно тело за надзор над работата на јавните претпријатија согласно член 36 став 1.9 и 11, редовни и чести координации помеѓу градоначалникот на град Скопје, председателот на Советот и координаторите на советничките групи, како и соработка помеѓу сите јавни претпријатија на град Скопје во надминување на состојбите во градот. Добро, благодарам. Состојбата во градот ни е крајно сериозна, или крајно сериозно ќе ги пристапиме, или сериозно на крајот од мандатот ќе немаме ниту град, ниту институции, ниту јавни претпријатија. Ви благодарам.